драмското студио Арти Медија, кој е дел од продукцијата Божиловиќ, пред новата година подготви театарска представа со наслов «Дедомраз во Трговски центар». Јас мислам дека оваа представа беше многу убава и мислам дека сите многу убо глумеа. Јас мислам дека треба понатаму вакви представи да се глумат, бидејќи имаше многу народ, имаше многу... Убаво си помина. Да. Кажете ми како си поминавте вие во подготвувањето на представата и денес на представата? Преубаво беше. Добро. Убаво. Дали пак ги спремаме представи? Да, да. Убаво си поминавте додека се спремавте? Да, да. Сценариото, адаптацијата на текстот и режијата е на познатата битолска актерка Валентина Грамосли, која работи и ги едуцира децата во големата група во драмското студио. Големо задоволство е навистина да се работи со деца и во студиото имам навистина прекрасни дечиња, како што ги видовте вечерва. Многу интересна група на малечки деца и интересни, креативни, по-големки од 12 панатаму. Подготовките трече напорно, но со по-големата желба и навистина талентот на дечињата успеавме за кратко време да направиме една ваква кратка и сладка приказка за Дедомраз во Трговскиот центар. Значи, процесот траеше кратко, да кажам дека месец дена, но месец дена, рачунајќи дека работевме само за време на часовите кои што ги одржуваме во сабота од 10 до 12 часот. Така да... Супер, мислам, за толку краток тајминг ние успеавме да навистина децата да се спремат, да научат текст и да почнат да бидат активни на сцената и така натаму. Но ние сепак со оваа група почнавме да работиме уште во октомври, кога ни започна на нашата школа. Таму беше и малата група од ова драмско студио, со нив работеше и ги подготвуваше Сонја Стојановска. Подготовките тече доста интересно, бидејќи, како што и видовте, малите се малку повеќе исклучително бараат, повеќе напор, не можам, значи, на истиот начин како и што големите ке ги објаснуваме задачите, кај нив треба малку повеќе напор да се вложи, сето тоа го организиравме, го правевме да биде преку игра, да изгледаат сладко и убаво на сцената и мислам дека впечатокот целосен беше феноменален. Целта е постигната. Постигната е целта. Оваа представа направи спој на формалното и неформалното образование со тоа што се вклучија и текстилците од средното училиште Таки Даскало, на кој им беше поставен предизвик да ги изработат костимите за представата. Да, ние веднаш прифативме, бидејќи свесно имаме соработување на други проекти, доста успешно и вистина сакавме и ние да придонесеме за ова новогодишна представа, за ова прослава на новогодишната ног. Со помладата колешка се нафативме, разработивме идеи, со помош на учениците заедно, мислам, гледате што успеавме да направиме за текстилната насока, да се запишуваат учениците, да стекнат знања, креативност, работиме со убави работи, да продолжиме понатаму битолчанки да бидат најдобрите облечени жени во Македонија, да. Драмското студио продолжува со реализација на годишната програма. Следен проект е представа за Великденските празници, а сите оние кои сакаат да се дел од нив можат да им се приклучат.